Македонија оди напред и во последно време и се случија многу позитивни работи во секој поглед, поради што заслужува отворена врата кон НАТО и Европската Унија. Ова денес од Штип го порача амбасадорот на Словенија во Македонија, Милан Јазбец. И тоа треба да се одрази во еден врло јасен Тоа треба да се одрази во еден многу јасен сигнал од бриселската политика и администрација, затоа што тоа е добар за сите. Тоа не е очекување на некој подарок, туку е потек кој е неопходен, кој е логичен, на основа на она што се случува во Македонија во последно време. Основа онага што се збило, што се дешава во Македонија во последно време. Јазбец во Штип е по повод меѓународната конференција која започна денес и ќе трае наредните два дена. На неа се дискутираше на теми поврзани со Европската Унија, како и за евроскептицизмот. Приликата Штип ја искористи за барање поддршка и собирање искуства во повеќе области. Ќе можеме да размениме мислења во однос на развојот на општините, но и да побараме поддршка како општина Штип и како Република Македонија за поддршка од нивните земји во однос на членство на Македонија во евроатлантските интеграции. Затоа сум потполно убеден и во присуство на амбасадорот на Република Словенија овде, дека Европската Унија ги отвора вратите за Република Македонија, со што ќе добие еден голем пријател во Република Македонија и поддржувач. На конференцијата гостите зборуваа за бенефитите кои нивните општини ги имаат како членки на земји кои се дел од Унијата. L'Unione Europea è fatta di persone. E le persone, ogni persona vale Во Европа, секоја личност е важна, без разлика дали живее во Рим, Берлин или во малата општина како што е мојата Санта Виторија во Италија. Ние кои сме од мали општини, ако сакаме нашите деца да продолжат да живеат во нив, единствениот одговор и начин е Европската Унија. Lavorare affinché si costruisca l'Unione Europea. Во Штип престојуваат шест делегации од по четворица членови од општини од Бугарија, Романија, Италија, Шпанија, Португалија и Полска. Организацијата тече во најдобар ред, задоволни се од сместувањето, тоа колку сме добри домаќини, искажуваат пофални зборови, се разбира темата Европската Унија, евроскептицизмот и иднината на Европа. Се надевам дека ќе слушнеме добри мислења, добри ставови и размена на практики со нив. Се разбира, ќе бидеме тука три дена, ќе може да го запознаат градот, да се воспостават и нови врски, можеби и соработка помеѓу општина Штип со некој од општините од овие градови од Европската Унија и се разбира да се надеваме дека проектот ќе продолжи понатаму. Проектот е финансиран преку ИПА програмата и за реализација на истиот се обезбедени 150.000 евра.